Работодавачите тераат самоволие, Фондот за здравство плаќа пациентките во клинч. Владата своевремено на почетокот на пандемијата одлучи бремените жени да се ослободат од работа со физичко присуство, и тоа до завршување на пандемијата. Пандемијата, иако се смирува, сепак се уште трае. Уредбите на владата се уште се во важност, но не се почитувани од дел од работодавачите, велат од Сдруженијето на матични гинеколози. Пациентките не се болни, пациентките се бремени, а ја, колку знам, бременоста не е болест. Таа моја почетна диагноза треба некој да ја потврди по 15 дена, тоа е колега од секундарно или терцијално здравство. И колегата од секундарно или терцијално здравство со право ќе ме праша: Дуле, тебе што ти е, што си напишал овдека кога нема врска оваа работа? Ако трендот на подобрување на ковид состојбата во земјава продолжи со ова темпо, ќе следи и период на олеснување на мерките. Но за сега сите постоечки превентивни мерки се уште важат како и на почетокот кога беа донесени. Годишно во земјава има илјадници бремени жени, што ако секој од нив поради својот работодавач бара незиниот гинеколог да ја води незината бременост како ризична, прашува доктор Филиповски. Има ли институција, има ли некој надлежен кој што може на работодавците јасно и гласно да им каже, да им повтори дека она што го пишува во законот, они мораат да го знаат, а не само да го знаат, туку треба и да го почитуваат. Значи, ние како лекари сме немоćни. Бремените жени се ослободени од работа се до крајот на пандемијата прогласена од Светската здравствена организација со одлука на владата од 3 ноември 2020 година, а по препорака на Комисијата за заразни болести.